8. септември, ден на македонската државност. На овој ден му предходеше пред се важната декларација во собранието усвоена со сите 120 претеници околу независноста на Македонија. Овој амбиент во музеот на револуционата борба практично е во мизансцена на копиите од декларацијата. Мој соговорник е Александар Литовски, универзитетски професор и истражуваш. Господин Литовски, дали ви се чини дека помалку имаме комплекс кога се работи за македонската државност? Ние знаеме да бидеме гламурозни, големи, на Илинден и така натаму. Сега не се чувствува денот, особено не трите децени од македонската самостојност. Да, сите го имаме тој впечаток. И воопшто не е само 8 септември, и со сите други празници, некако како да се заборава улогата во општеството на празниците. Празниците имаат своја посебна улога во сите држави, па така треба и кај нас да биде, да се кажи оние важни моменти за да се изгради правилно чувство на партидуротизам кон државата и на некоја лојалност, да се добие чувство на државност. Мислам дека едно од главните проблеми на оваа наша 30-годишна транзиција е токму тоа, немањето чувство на државност, особено немањето чувство на државност кај политичките елити. И тоа се гради меѓу другото и со давање значење на овие празници вакви какви што се 2 август, 11 октомври, 8 септември и сите други празници. Тоа значи дека ние немаме култура на негување на историските факти и на историските чинови. Токму така, немаме култура и немаме, пак ке речем, тоа е нешто што политичарите веројатно бидејќи тие го прават овој амбиент, немаат разбирање дека чувството за државност е важно за градење на државата. Тоа после се пресликува во сите сегменти, во администрацијата, во културата, во науката и на сите, во целото општествено живење, за да се добие една права насока и да се избегнат правење на грешки во општествениот развој. Ја спомнав декларацијата што е чин каде што условно да кажам за прв пат едногласно и што е најважно и сите вклучувајќи ги и инаку како ние обично велиме и представниците на албанската етничка заедница. Но професоре, дали ние, после 3 децении на современа Македонија, кон македонизмот приоѓаме со епитет на патриотизам и лојалност или со критика на така наречен национал романтизам? Значи, и тука се мешаат многу работи и повторно мислам дека тоа се должи на неукоста и недоволното историско образование на политичарите и политичките елити. Тоа е првата страна во ова прашање, зошто е тоа така, а втората страна е тоа што, како се друго, и ова прашање на македонизмо и на патриотизмо и на сите други клучни, свети македонски и државни феномени, да ги речам, политичарите ги партизираат. И ако едните застанат на позиција на македонизам, другите одма напаѓаат како нешто лошо да е или обратно. Мислам дека таа партизација во многу сегменти и особено во овој сегмент каде што се работи за патриотизам и лојалност кон државата, многу смета и многу прави штета во цела работа. Обично се вели и долго време во жаргон влезе третиот Илинден на Македонија. Освен Илинден, Крушевска, Асном и така натаму. Отеднаш како и тоа да исчезна. Тоа е заради тоа што имаме некакви револти, некакви недоумици, чиви се и што се стожените вредности на двата претходни, вклучувајќи го третиот Илинден. Точно така. Иако формално правно добро е, не е трети Илинден, 8 септември е на 8 септември, а не е на 2 август. Како синоним на трета држава. Формално, иако има символика некоја во тоа осамостојување, како трети Илинден да речеме, било како да се вика. Дури формалната страна не е толку битна. Битна е да се свати овај континуитет сега што го рековме. Прв, втор, трети Илинден. Меѓу другото, многу се важни и за македонизмот, и за македонската држава, и за развојот. Затоа што тоа без првиот Илинден, без вториот Илинден и без третиот Илинден овде не останува ништо. Значи, тука завршва македонската приказна. Ако ги избришиме тие 3 датуми од нашата колективна државна меморија, тоа тука завршува таа наша приказна. Во својата студија пред скоро 10 години, 2012 година, македонизмот, велите дека тоа е некаков внатрешен отпор кон агресијата на великосрбизмот, великобугаризмот и така натаму. Од тоа ли се плашиме? Да, се плашиме и треба да се плашиме. Впрочем, ова што ни се случува особено сега во последно време со преговорите со Бугарија и ова нивно кочење на нашиот европски пат, токму тоа и го докажува зашто јас во 2012 и порано, 2008 е првата за македонизмот, токму тоа го кажував. Ние сме реално 100 години загрозени од пропагандите. И тоа не е претерување, тоа е историски факт. Во најблага форма е страшно за Македонија и македонската нација. Сега доаѓа до израз и тоа зависи од политичките односи констелации и мораме да се одбраниме ако сакаме да преживееме. Благодарам, поштовани гледачи, тоа е универзитетскиот професор и историчар Александар Литовски. Овде сме во амбиент на првата декларација која неколку пати ја спомнав за независна Македонија и која во македонскиот парламент е усвоена со 120 претеници и кој е практично предвестник и на 8 септември, што инаку се смета сега за државен празник, и на македонската самобитност и формирањето, донесувањето на уставот. И благодарам, професор. Благодарам и аз.